Се надевам дека уживате во вашето неделно попладне пред малите екрани и сум среќна и благодарна што ја одбирате телевизија Телма и Fair Play. Токму ние да бидеме ваше друштво и овој пат со нова спортска тема која што би рекла подолго време можеби сме ја немале во емисијата. Фудбалот е секогаш добра тема за разговор и верувам дека предизвикува интерес кај голем дел од вас. Но денеска нашиот фокус ќе биде кон улогата и работата која што ја има еден фудбалски тренер, неговите обврски и разликите меѓу тоа што треба да го направи за да успешно води една клубска екипа, меѓутоа колку сето тоа се разликува тогаш кога ја носи и улогата на селектор. Мојот денешен гостин многу добро го знаете сите вие, затоа што е човек кој што и такако придонел за македонската фудбалска сцена, меѓутоа фокусот неговата кариера како тренер сепак најмногу и најдобро ја градеше и надвор од нашите граници. Впрочем, меѓународно беше и неговото последно искуство кое што го имаше и го заврши во 2024 година. За сите специфики на оваа професија, која што ќе се уверите одново дека не е воопшто лесна, денеска во Fair Play ќе разговараме со господинот Ѓоко Хаџиевски. Стартуваме сега. Колку е убава, колку е специфична, но нималку лесна таа улога во денешно време, па и секогаш, впрочем, да се биде фудбалски тренер. Но таа работа долги години човек успешно да успева да ја работи, да ја извршува и тоа не само во една средина, туку во различни земји, во различни средини кои и такако меѓусебно се разликуваат. Верувам дека на моите денешни прашања и такако е компетентен да одговори соговорникот кој што го имам во Fair Play, а за мене е чест што еве ова е нашата четврта сезона, но по прв пат тој мој гостин и имам прилика со него да разговарам на сите овие теми и прашања. Добре дојде за господинот Ѓоко Хаџиевски. Добро, најдов, ви благодарам за поканата. Јас се радувам затоа што сметам дека имаме убава тема и ќе се обидам да позборуваме за нешта кои што можеби не толку често сте ги коментирале, но тоа се специфики на професијата, можеби и тајни до некаде, ќе видиме. Како и да е, сега сте во Македонија и сега имате прилика и шанса малку из одмор за семејството, за себе, како ги поминувате овие месеци? Ви благодарам за најавата, уште еднаш, убавата најава. Моментално сум во Македонија од мај минатата година, кога заврши првенството во Саудитска Аравија, во втората лига. Иначе да напомнам дека прв пат, 3 години бе во прва лига и после се вратив после еден известен период во кој бе во Емирати, се вратив повторно во Саудитска Арабија и тоа беше последниот мој ангажман, значи скоро година дена, 9 месеци колку доаѓа сум во Македонија. Доста добар период за да одморам, зашто јас сум активен 35 години како професионален тренер и ако додам уште 4-5 години во млади категории, тоест 40 години. Јас почнав 41, 84 година почнав да работам како тренер во млади категории во Перистер. Значи, нормално секој ваков период и tekako добро ми доаѓа и да одморам и да малку ги сумирам многу работи, да соберам нова снага без оглед на тоа што за некој сум веќе пензионер, јас всушност сум пензионер, меѓутоа со оглед на активната моја работа, мислам дека имам уште доста сила во себе да одработам. Тоа значи не е се уште крај што се однесува до вас. Така, ако има добра прилика за нова работа, ќе ја прифатите. Ми кажавте дека сте и физички прилично активен. Како си го чувате здравјето и кондицијата и на телото, но и на умот? Па еве, за разлика од минатиот пат кога работа во Саудитска Арабија, можам да кажам едно 7 килограми сум ослабен, со активност и со
со избор на храна. Значи, се однесувам кон себе и кон професијата максимално професионално, не сум залежан. Значи, настојувам да пешачам, доста вежбам дома, би рекол, кога што вежбат во еден ден професионални фудбалери, вежби за снага. И вие? Да, работам преку 100-150 склекови, стомачни, грбни, сите тие вежби. Да чукнам од дрво со здравје не треба никој да се фали, не се знае никогаш што може да, меѓутоа се осеќам доста полесно, доста подобро него изминатите години. Вие тоа што е до вас го правите на најдобар можен начин, што е важно. Вие кажавте 4 децении работа како тренер. Кај вас тука веројатно во голема мера игра улога тоа што кариерата на играч можеби не беше предолга, некако ви било можеби предодредено дека фокусот ќе биде да сте тренер. Ова можеби пократко ќе ми го одговорите. Има некоја конкретна и најспецифична работа поради која што решивте дека е доста со кариерата, има нешто што многу ви падна тешко, самиот си предвидовте, не сум јас за тоа таму да форсирам или повеќе ќе наречете работа на вселената? Па, баш искрено и конкретно ќе ви одговорам. Јас можев да играм најмалку до 35-6 години фудбал. Почнав касно, некако денес што почнуваат млади играчи од 5-6 години, тогаш во наше време од 14, 15, 16 години, па многу познати фудбалери почнуваат тогаш. Така јас почнав играв, доста бев активен, играв во Македонска лига и кошарка и ракомет и фудбал. Се разочарав во период кога мислам дека доживав неправди. На 28-9 години јас откажав да играм фудбал заради тоа што осеќав во себе дека можам многу повеќе и многу пати во Пелистер, каде што ја завршив кариерата, имав многу добри партии, на некои надпревари бев прогласуван дори за најдобар играч на терен, на повеќе позиции играв во, јас бев поливалентен, како да кажам, играч, сум играл и центар халф, и овој дефанзивен везни, и плеймекер, некојаш бек како требало. И ете, ќе го кажам овој момент, имаше српски тренер во Пелистер, трет од тие што во 2 години ги добивав таму, кај сите три во почеток бев како миленик и после некои работи се менува. Мислам дека сугестии беа во прашање. И јас му реков него, ево, дај ми шанса, во петок беше, во недела игравме со Титоград надпревар во втора лига на Југославија. Викам, ако не одиграм добро, одбери ти позиција која сакаш. Ако јас не одиграм добро, јас повеќе од вторник не доаѓам на тренинг. Ти одбери улога. Важи, вика, нема проблем. И вика, ево, бек играш десни. Добро. Ние победивме 3-0, јас добив 9 оценка во Спорт Београдски. Учесник бев на 2 гола, значи одиграв стварно најдобро што можев. Противникот ни еден центаршут од моја страна, ни еден дриблинг, ништо. И тој повторно го зеде тоа како добро. Всушност, знам дека имаше сугестии некои, ете. Добро. Секојаш има кај нас такви работи и реков јас не играм веќе. Јас стопирам, не играм веќе фудбал. Јас ќе земам да работам со оглед на тоа дека се образував за спорт. Ќе бидам тренер. Ќе бидам тренер, имав доста знаења, јас имав и филозофија моја. Во играта многу пати знаев да превземам работи, то многу постари играчи од мене ми го кажа дека го приметија во кариерата моја. И така почнав да работам со една генерација која што мислам дека убедливо најдобра во Пелистер во историјата, од која за жал сега го немаме Петар Милошевски, имаше 10-11 години кога го зедов, Митко Стојковски, Бруно Пресилски, Маријан Секуловски, кој што е тренер, Миле Димов, Кирче Грозданов, Ванчо Мицевски, го донесов од работничите во Скопје. Значи, една генерација направив 15 играчи играе во прва екипа на Пелистер и тие играчи успеав на 16 години да ги внесам во први тим и после 3 години како прв тренер во Пелистер дојдов во Скопски Вадар. Меѓутоа сам да кажам дека 4 години работев, никој не ме приметуваше.
зима, лето, јас одев секој ден на тренинг. И предпладне и попладне. Со оглед на тоа дека во Битола имаше 10 основни школи и се некои деца се предпладне на школа, некои се попладне. И јас морав да бидам и предпладне и попладне. И плюс работе во Сојуз за физичка култура од 7 до 9 таму, па на тренинг, па повторно на работа, па пак на тренинг. Може да замислите каков единститет. Јас се берев во себе, работев и после го докажав тоа. Сега во контекст на неправдите кои што ви биле нанесени. Така. Дали успеавте во кариерата како тренер вие тоа да не го правите? Вие да се спротиставите на можеби некогаш притисоците кои доаѓаат од клупските управи, во поново време голема улога во фудбалот, за жал или не имаат и менаџерите, значи некои правила на игра се изместија и се променија, меѓутоа секако дека тренерот ги донесува одлуките и на крајот тој кажува како ќе биде, без разлика дали има позадина или е негова лична одлука. Како со тие нешта низ години ви успеавте да се носите? Одлично прашање, одлично прашање. Многу е важно за еден тренер да не биде само стручњак, него ти па не треба да си човек. Тренер не може да биде тренер ако не е добар човек. Ти не можеш да ги излажиш очите на дечењата, на играчите, на професионалците. Ти мораш да си толку сконцентриран што не смееш да ја пореметиш хиерархијата во тимот. Значи, јас не можам да еден играч кој што не е стандарден да му дам поголемо право од некој кој што е главен играч во тимот. Јас точно морам да ги поставам работите хиерархски како што стојат во однос на однесувањето и на формата на играчите. Меѓутоа, јас не сакам да го запоставам ни 25-тиот играч, например, во екипата. Кај мене и 25-тиот играч во тимот, пример, карикирам 26, 27, 28, независно од тоа колку има една фудбалска екипа, јас морам да сум со ист однос и према тој што е последен моментално рангиран во екипата. Јас морам да му придам, морам да му кажам, тебе ти треба тоа и тоа за да ги стигнеш овие, можеш да сватиш дека мораш да се трудиш, немој да се предаваш, мораш ке работиме накнадно, јас не да тие што не играат да ги прескокнувам, да не ги гледам. Значи, еден гест твој према некој кој што навистина заслужува полно внимание во тимот, а ти го прескокнуваш, може да донесе до лоша атмосфера во екипата. А моите помошници со оглед на тоа дека јас сум, мислам дека, не знам јас спортски тренер од Македонија кој што работи во странство 20 на години, а јас секогаш носам македонски тренери со себе. Во ниеден спорт друг не сум видел некој тренер да носи македонски тренер. Јас по тројца сум ги носил години и македонски фудбалери. Тие може да потврдат дека мене никогаш не ми се случило во кариерата да мене ме бойкотира тимот. Јас не се мешам во политика на клуб, јас не се мешам во финанси на клуб. Никогаш за 35 години не може да се појави никој да каже дека некој трансфер јас сум го договарал, јас сум го подготвил. Во смисол на тоа да ми се уват мене тренери од странство, викат, кажи ми каков е тој играч за Бундеслига се работи. Јас нормално треба да му дадам него стручни одговори. Не, тој е многу добар, тој е добра форма. Јас можам да му кажам како тој игра во текот на играта, како размислува, кои му се недостатоци, кои му се добри страни. И нормално кога стручно ќе го објасниш тоа на некој тренер, има доверба во тебе зашто гледа дека ти ја разбираш работата. Значи, јас сум помогнал на многу играчи да излезат, меѓутоа, ако се случува, во моје време немаше толку колку сега. Искрено да кажам, ево јас уште еднаш ќе повторам, имав голема среќа да еден председател како Филип Ѓочиновски, еден од најголемите, најдобрите председатели во историјата на Вадар, кој што беше потврдено 25 години член на случаен одбор на Фудбалска федерација на Југославија. Така. Интелектуалец голем, директор генерален на ПУИК, на СИ за станување, и на град Скопје и на Македонија, да застане позади мене, човек кој што и бил поранешен фудбалер, кој што разбираше фудбалот, кој што правеше селекција во Вардар на тренери играчи, да ми каже, имаш од 20 генерација, све што правеше во Перистер, прави го во Вардар. Сега не сме никој ништо да ти каже.
скоро во цела моја кариера се случувало да раководството донесе играчи, се случувало јас да дојдам во клуб каде што веќе завршен природен рок во Саудитска Арабија или во Емирати. И што има тоа е сега со тоа да се работи? Од тоа правиш ти, меѓутоа со оној тоа дека јас сум тренер кој што создава играчи, ги прави од такви како што се во многу подобра форма, многу пати сум бил поддржан од раководството и тоа е сушност основните принципи во нашата работа. Да. Што ќе кажете за првиот впечаток? Ќе надополнам. Слушав сега скоро една голема фудбалска звезда како објаснува колку низ неговата кариера му било важно и настојувал на тоа кога ќе направи трансфер и кога ќе стапне прв пат на тренинг со новата екипа и пред новиот тренер, така? Да остави непогрешливо добар и доминантен впечаток. Како тоа изгледа во вашата глава? Дали за вас како тренер е многу важен тој прв впечаток, вашиот прв тренинг, или кога играч прв пат ќе дојде на ваш тренинг, или не мора да биде пресуден, времето си ги кажува нештата? Па, не мора да е пресудно. Значи, ние знаеме дека тој е процес, нови тренери, нов тим, секој на секој треба да се адаптира. Не може секој во првиот надпревар баш да биде сјаен. А меѓутоа, фудбалот е затоа интересен. Фудбалот не се гледа само во денес кој ќе победи. Фудбалот се гледа дали од недела во недела тимот веќе личи на тим, дали се создава, дали игра подобро, цела таа атмосфера која што во стартот е веќе гледаш ти играчите, одма тие се репер за добра или лоша работа. Кога ќе заврши тренингот, тие викат: "О, ваков тренер не сме имале. Тренинг не сме имале ваков." Не тренер, него ваков тренер не сме направили долго време. Интензитет, значи цел тренинг поминал, фокус, без да е досаден, без да нивната концентрација се одвива на некои други, дури приватни работи, него ти не им даваш можност да се опуштат тие од задачите кои што ги даваш во текот на тренингот. И сега тие кои ќе завршат, викат: "Еј, чекај, ова е нешто друго." И сега, кога ти веќе ги подели задачите, си ги проценил тие играчи кој колку вреди и всушност што ти со твојата филозофија бараш од нив, и сега тој мора да се адаптира на она ти што го бараш. И јас сум тука да објаснам, да поддржам. Ево ќе ви кажам еден пример. Јас кога дојдов во Џубило, кога 2 месеци се договарав и кога им објаснав мојата филозофија, имаше многу тренери и од Југославија и од други држави со кои тие комуницираа. Меѓутоа не се допадна мојата концепција, моето размислување за фудбалот, дека јас сакам да сменам систем. Тогаш во Југославија меѓу првите почнав да играм со 3-5-2, пак ќе кажам нескромно, јас бев председател на тренерски одбор на Југославија последните 2 години од Југославија. И со Осим ние први почнавме да играме систем 3-5-2 во Вардар кога дојдов. Прв пат го сменивме системот во ЦСКА кога бев, го сменивме системот 3-5-2 и така натаму. И јас им објаснив таа работа. И сега требаше либеро. Јас играв со либеро. Либеро во јапонски фудбал немаше. И јас треба сега не можев да најдам таков, пошто нема во лигата таков играч. А местото за странци беше пополнето. И сега треба да создадете? Да, јас разговарам со сите околу клубот. Кого тие го гледат, тие него. Јас видов едно момче кое што ми заличи на таа позиција, а има веќе направено доста такви квалитетни играчи. Беше Бабунски, беше Марковски, беше Митко Стојковски, Гигец Николовски, кои што играа феноменално на таа позиција. И јас реков, него, Фукуниши. Него, а тој беше нестандарден играч. Задни, дефанзивен везни, игра, не игра, нестандарден, има 5 репрезентативци, најдобри играчи во јапонска репрезентација во екипата моја. И јас го зедов него, му реков: "Види, јас одлучив ти да бидеш либеро." Вика: "Коуч, ама јас немам играно, не знам што е тоа." Викам: "Јас те одбрав тебе, ти само прифати ги моите сугестии и терај, јас ќе те водам тебе." Вика: "Нема проблем, ако не играм нешто", викам: "Не се секрети јас." Тој играч јас го направив за година дена репрезентативец, играше на светско првенство 2002 година за Јапонија. Кому му е потешко? На оние можеби топ 10 светски тренери кои што се начело
на екипи во богати клубови, што подразбира дека кога е трансфер сезона можат да бираат и многу лесно да добијат играчи кои ги посакуваат, или е потешко на тренери кои, еве вака слично како што кажавте, не можат да бираат, туку треба да создадат, затоа што пазете на овие што први ги набројав и кажав, и притисокот е многу голем, затоа што потоа треба да одговараат за тие најдобрите кои си ги одбрале. Така. Значи, како би ја направиле споредбата? Па, јас пак ќе кажам, јас би ги рангирал тренерите во тренери кои што стварат и тренери кои што се менаџери. Да. Значи, има разлика меѓу тренер и тренер. Пример, ево ќе кажам за Хрватска. Томислав Ивич беше тренер кој што ја направи најдобрата екипа во историјата на Хрватска, па и во Југославија, Хајдук, Сплит, со најдобра генерација, 5 пати соред беа прваци на купот и прваци на Југославија на меѓународна сцена, а Чиро Блажевиќ стана попознат тренер, беше овој менаџерски тип. Чиро не работеше на терен толку колку што еден светски тренер треба да. Меѓутоа имаше харизма, имаше таков карактер да разбуди све живо, меѓутоа тоа не беше долготрајно. Во еден одреден период тој знаеше да направи тим кој што после нема континуитет. За разлика од вакви профили, како што кажав, или Ивица Осим, кој што беше еден од најдобрите тренери во историјата на Југославија. Значи, сега ние знаеме, топ тренери се Анчелоти, Гвардиола, Клоп беше, не знам сега, може да ќе прескојам Фергусон од Манчестер Юнајтед, Трапатони порано, Жозе Мориньо не го набројавте или неговиот стил не ни се допаѓа. Жозе Мориньо. Жозе Мориньо. Секогаш да тие... Жозе Мориньо е за мене тренер кој што е успешен, треба да капа да му се извади за сите резултати што ги има направено, меѓутоа не е еден од оние тренери кои што ствара. Жозе Мориньо е менаџерски тип кој што исто добива со мотивација, зашто се покажа после многу години, например, дека имаше и падови во одредени екипи, со оглед на тоа менување, а немаше доволно време да создава нови екипи. Значи, потешко е на оној кој што треба да ствара. А дека фудбалската, тренерската кариера не е лесна, се гледа и по случајот на Гвардиола сега. Една екипа која што толку доминантна беше да рачунавме сега кој е подобар тим, Барселона, најдобрата со Гвардиола или Манчестер Сити, одеднаш таков пат. Тие се и тие очекувања што ние ги имаме како јавност дека они ќе бидат перфектни постојано. А тој има можност да селектира. Тој селектира, меѓутоа дека никој не е недопирлив. Дека и Фергусон, кој што е неуспешен тренер во историјата на Манчестер Юнајтед и Ванга, имаше пат. Имаше пат таков да не влезе во европски купови, да не е шампион. Меѓутоа тој создаде од Манчестер екипа, успе да направи тоа и остана легенда непомината мислење. Добро, таа неизвестност и тоа што велите никогаш не се знае, тоа па ја прави интересно да биде оваа игра и ова надпреварување. Ваша изјава е тренерот треба да менаџира со клубот, играчите, но тука се и навивачите и новинарите. Со кој од овие некогаш знаело да ви биде посебно тешко? Па не ми било со никој ништо. За пофалба една голема, да не заборавиме, дел од луѓето знаат, некој можеби не. Вие, например, успеавте да бидете омилен кај навивачите во Бугарија, и покрај тоа што сте македонец, и покрај тоа што тоа биле, ќе кажам, зашто не сум ги сведочела, други времења, и покрај тоа што станува збор за воен клуб со едни посебни правила, и сега таму да ве сакаат навивачите на ЦСКА не е баш вака. Памтат уште? Значи, јас сум прв странски тренер во бугарски фудбал, македонец во најголемиот бугарски клуб ЦСКА.
доста сведоци имам за тој период. Јас можев, значи 2 сати ме молеа да останам во ЦСКА. Мене кога председателот Филип Џачиновски ми се јави и ми рече: "Ѓоко, враќај се како знаеш." Мене сопругата ми вика: "Ти дари си нормален?" Вика: "Ние цела Бугарија позади нас, врат се не држат навијачи, јавност, свеживо." Јас бев добро малце поразличен тип, елоквентен малце, и исто и таму сменив систем, ме бойкотира во почетокот и новинари и стручњаци, шо ова 3-5-2, ова ние никогаш, а Бугарија играла на 4-5 светски првенства, имаше големи фудбалски имиња. Мои помошници беа Жеков, златна, сребрена, брозена копачка на Франс фудбал. Најдобар стрелец во историјата на фудбалски, секој може да изгугла Петар Жеков, што какво име е. Најголемо име како центарфор, не е поголемо од Стоичков, али во негово време бил најдобар стрелец во историјата на бугарска репрезентација. И Гаганелов, кој што бил 10 години капитен на бугарска репрезентација на 2-3 светски првенства. Значи јас нив мораше да им објаснувам мојата методологија на работа, функцијата на играчите мои во ЦСКА, и ако кажам дека потврда на ова што го кажав, дека толку во ЦСКА се уште во собликуваната многу мои фотографии стојат. После 10 години отидов да играм пријателски надпревар Вардар со ЦСКА. Нема да претерам, а повеќе од 5 минути на нозе стоја и аплаудира кога влегов на терен. Секоја чест. Да. И ден денес додам во Бугарија. Така е. Сум со Стоичков одржувам до ден денес. Значи нашите политичари можат да земат пример од вас како некои нешто се прават. Ево друг пример за Јапонија. Во Јапонија може да оди политичар наш. Не спорно, јас не викам дека политичарите наши не одат на шетање, не прават некои дела за државата и така натаму. Меѓутоа, ретко кој дека во Македонија ќе разбере дека некој македонски политичар дошол во Јапонија. Јас бев 30 надпревари директен пренос на телевизија, основан како македонецот Хаџиевски. Без никаков со македонски знамења, 3-4 пати на државна NHK телевизија бев директно на интервју, зашто бев во најголемиот јапонски клуб. И ако тоа не е пропаганда за една држава, и уште многу други држави. Амбасадор во буквална смисла и најдобра смисла на зборот, да. Тоа не се приметува во Македонија. Верувајте. Одреден број на луѓе го знаат, меѓутоа не се приметува тоа. Треба малку повеќе да ги цениме тие работи. Уште малку ќе ве вратам на ЦСКА, затоа што природно ми се постава прашањето. Ги наброевте дел од нивните звучни имиња, ги знае светот, не само регионот. Така. Зошто од сите тие луѓе вие бевте тренер тогаш? Зошто не некој од нив? Зошто управата ве сакаше вас? Затоа што Валентин Михов беше еден председател на ЦСКА, човекот кој што ме донесе мене. Бој Бабунски беше 6 месеци пред мене веќе во тој дојде во Скопје на тренинг на Вардар. Ние бевме нормално, апсолутни првата година 25 бода предност, тогаш немаше 3 бода за победа, него 2 бода. И ние бевме 25 бода предност пред вториот и 119-16 имавме гол разлика во првенството без пораз. И тој кога не виде на тренинг и вика на моите јас него имам видено кај нас играчите на ваков терен, вика, беше зима нешто така, па нема ни да тренират, вика. Како се борат овие, каква дисциплина на тренинг, одушевен беше и запна да ме земе. Јас не бев многу, па можам да кажам 4-5 пати може да ги одбивав, не сакав да одам. Меѓутоа тој Валентин Михов, кога ме зеде мене летото, после 2 недели стана председател на Фудбалска федерација на Бугарија. И со него бугарите од 3-4 место во квалификација светско првенство во Америка, 94 година, кога беа четврти на светското првенство, а Стоичков прогласен за доби златна топка за најдобар стрелец на светско првенство, со него отидоа на светско првенство пред Франција. Франција испадна, тие влегоа со познатиот надпревар во Франција, кога Костадинов во последната минута даде гол и испадна Франција, Бугарија отиде на светско првенство и освои 4-то место во Америка. Значи, видоа некои карактеристики, се работеше човек кој што кажав како препознава, да. Препозна, ме донесе мене тоа што јас го промовирав во ЦСКА. Значи тоа луѓето
го препозна Исто така го препозна. и го поддржа и покасно. Уште еден податок, после 5 години после мене во Јапонија, една година бев, исто имав предлог од клубот, сакаш 3 години или една година. Меѓутоа јас секогаш трчам брзо да се вратам во Македонија, некој носталгичен, грешки големи правев во тоа време кога и од Кина одбивав, и од Хилал го одбив заради Вардар и 2001 година после тоа финалето, за да се вратам во Вардар, уште 2 титули досам 2001, 2002, 2003, се врзував кон Вардар, кон Скопје, кон македонска репрезентација и пропуштав страшни прилики кои што ги имав надвор. Меѓутоа, во Јапонија 5 години после мене Џубило играше истиот систем, иста методологија. Си ја задржа. И дадов изјава во најдобриот спортски часопис, неделник во Јапонија, 500.000 броја тираж имаше, ми се чини. Дадов едно интервју, 15 на прашања. После 2 дена ми се јави и ми рекоа многу голем интерес, ве молиме уште 15 прашања нови за to be continue за наредниот број. Да. И тогаш во прашањата имаше прашање како е можно вие толку многу работи променивте во јапонски фудбал, во почетокот не бевте сватени, значи луѓето се бунеа како ги променивте играчи од една друга позиција, а тие се после 5 години останаа да играат на тие позиции. Таа сатисфакција која што некој ја гледа, некој кој што се далеку појаки од нас, зашто учесници на светски првенства се И буквално вредности кои што сте ги оставиле и ете ги доказите дека ги препознале тие работи. А ова, се извинувам, не сакам да го прескочам, кажавте дека сум јас љубимец, точно е дека секојаш сум бил во добри односи со навијачите на Вардар, всушност 5 мои години и една во втора Југословенска лига, па влеговме во прва лига, не Југославија. Значи сите мои години во Вардар биле трофејни. Јас никогаш не сум кикснал. И се научија на резултати, на успеси и на однос мој. Јас секојаш сум ги почитувал, секојаш сум знаел да седнам, кога ќе ме повикат во ресторан на славење или на некоја прослава нивна на годишница, јас секојаш сум отишол. Јас према новинарите сум бил 100% коректен, може да ме барат и во 12 на полноќ да ме прашуваат за некои работи и да бидам одговорен да им дадам, можда не точни 11 играчи кои ќе играат или системот мој, меѓутоа она што Но да не сте недостапен, да не сте со она бариера. што нив им треба како информација, јас сум бил тука да ги испочитувам заради тоа и односот мој према јавноста, према навивачите, према раководството, према фудбалерите, ти можеш да си комплетен. Значи можеш да мислиш на сите, не можеш ти да бидеш тренер на Вардар и да дојдеш на тренинг да си одиш дома, да дојдеш на тренинг да си одиш дома. Ти можеш да си меѓу сите луѓе. Ти да си и на пазар, луѓе да те прашуваат за некои играчи, ти требаш трпение. И затоа имате трпение, разбрав, дека ги сакате тие работи, дека и таму има добар впечаток за вас. Еве шанси да ви ги Георги Христов го постигна својот 4-ти гол. 8 минута од втората полувреме, на вистинското место, велемајсторскија зафати топката Георги Христов, конечно малку насмевка и на лицето на нашиот селектор Џого Хаџиевски. Верувам дека во преостанатиот дел од средата ќе биде полесно. Кога работата меѓу вас како тренер или селектор, затоа што различни се сепак, и некој играч не функционира. Значи, што е тоа што едноставно кај вас знаело и знае се уште да создаде субјективно лошо чувство кон некој играч заради некои негови карактеристики? Значи, што е тоа што ви пречи? Што е тоа што по дефолт не поминува кај Ѓоко Хаџиевски како тренер? Први, јас сум реален. Значи, кај мене не може да се случи да јас знам дека овој играч е подобар, а го ставам друг играч. Нема шанси. Добро. Значи, може да се случи, ние да водиме 5-0, јас да ставам постап играч, да дадам шанса на некој, не е битно сега дали ќе победиме 5-0 или 3-0 или 4-1 или така натаму, меѓутоа некои играчи треба да добијат шанси на такви надпревари. Сега не можеш ти да ги направиш како тренер 25 играчи сите да бидат задоволни. 11 играат. Многу специфично повторно. Браво, добро прашање. Еден дел на фудбалери, кога ние сите тие години бевме со Вардар шампиони, може да се незадоволни. Може да мислат дека не добиле толку шанса со мене.
резерва биле, не играле. Меѓутоа, тие играчи што биле станали во Вардар, во 90% случаеви направиле големи трансфери во странство. Значи, јас можам да кажам дека 3 пати во Вардар, и јас 3 генерации имам направено преку 20 играчи, кои што Вардар во генерација по 20 играчи продаваше надвор. Клубот живееше од продажба на играчи. Јас после 6 години, значи првите 3 години бев првак со Вардар, 6 години не бев во Вардар, 6 години Вардар не беше првак. 3 години беше Силекс, 3 години беше Слога и во Магнат Шкупи денешен. Значи јас се вратив после 6 години, освоив 2 титули. Па 8 години не бев, по 8 години Вардар не беше првак. Значи, сега некои од тие што мислеле дека неправедно се запоставени. Треба да се срекни, зашто под моје раководство во нивното CV може да напишат дека биле прваци, шампиони со Вардар и имале настапи во репрезентација. Само со мене, со никој друг тренер. Ќе се пронедат меѓу себе, актуелни сега некои од нив и некои поранешни актуелни, дека чувствувам дека осетиле незадоволство, а треба се благодарни зашто јас сум направил да во CV-то нивно влези она кое што нив им фали за да се представат надвор. 25 играчи по 21 година, 96 година ги внесов во репрезентација. Сите тие направија трансфери во големи клубови во Европа. Многу поголеми него во сите овие 35 години играчи. Еве ќе се надоврземе спротивно на тие несогласувања. Да. Има ли никој што може да ги посочите како ваши деца, од која сте од ваши деца? Не само да сте создали од нив добри фудбалери, туку и добри луѓе, па сега кога ги гледате како се однесуваат кон своите семејства, деца, фамилии, професија, сте посебно горд. Да сте им биле тренер, ама и родител, Пак малку на некој начин. ќе бидам брутално искрен. Немам причина, јас сум толку со чиста глава. Немам ни една афера во кариерата. Ни приватна, ни професионална. На многу играчи помогнав многу во животот. Некој од нив кога ќе ме сретнат, љубезно ќе се гушнеме, ќе се поздравиме. Меѓутоа, забораваат понекогаш да честитат нова година или така натам. Некој од нив. Повеќето од нив редовно се јавуваат, што е чисто култура. Значи, мене не ми треба ништо, доволно е една честитка да знаеш дека некој не те заборавил. Јас, сите мои тренери, и јас сега пред малку го споменав Филип Ѓурчиновски како председател. Да, затоа што значаено. Затоа што човекот ми помогнал. Јас да не беше тој, можда немаше да направам таква кариера во Вардар. Ја да се или во Пелистер, исто. Исто имав таква подршка од Славчо Рожинов, втори или трет председател беше во тие 3 години кои што бев јас, меѓутоа со него беше друга клима и друга атмосфера и до ден денес сме како фамилија. И со овие поранешни во Вардар и со тие од Пелистер. Меѓутоа јас моите тренери никош не сум ги заборавил. До 85-6 години кои биле живи, тие знаат дека јас све сум правил за нив. Значи било што требало за нив. Значи многу играчи забораваат дека во моменти кога најмногу им требало подршка. А огромна разлика дали ќе играш во Македонија и ќе играш во голем клуб надвор. Огромна разлика дали ќе играш за 10.000 годишно или ќе играш за 300, 400, 500, 700 или милион во странство. Да. А повеќето од тие трансфери јас сум ги подготвил сам, како играчи, како анимација, како подршка на клубовите кои што се увале да прашат кај мене за тие играчи, а никој ќе сум учествувал во трансферот на тоа злати во Вардар. Ево нека се јави еден играч за сите овие години да каже дека јас сум му дал 2%, 1% на Ѓоко Хаџиевски. Тоа никогаш не се случило. Еден од сегашните раководители во еден клуб во Македонија вика, ама Ѓоко Хаџиевски знаеше да ја помени линијата на тренер со некои други работи во клубот. Јас никогаш не сум ја поменал. Имиња кажавте. Петар Милошевски, Гигес Николовски, Гоце Седловски. Гоце Седловски беше играч на Победа. Првиот мој надправ во репрезентација на Македонија игравме во Прилеп против Малта. 96 година во март месец. Значи јас кога го ставив Седловски во репрезентација, во Победа беа зачудени.
Тие не очекува дека тој ќе игра Му дадовте шанса да дебютираш, имаше 10 центар халфа подобри во моментот во Македонија, значи Најдовски, Јаневски, Сетинов, Митко Стојковски, Бабунски, И зашто му Марковски. дадовте шанса? Јас затоа што беше член на млада репрезентација на Македонија, заедно со Петар Милошевски, со Николовски, Шејновски, Шакири, Христов, со Гошев, Захариевски, со Ангелов, со Васовски, кој што од Виница не направи кариера, беше капитен на таа репрезентација. И јас ги одбрав зашто беше дел од таа концепција дека сакам цела таа репрезентација од млада. Јово Никошев ја водеше и некои други тренери во таа, и јас ја поддржав, и кога ги ставив, ниеден тренер 20 играчи одеднаш нема да стави. Поготово после големата генерација на Панчев, Најдовски, на браќата Ѓуровски, на Станојковиќ, Канатларовски, Сетинов, така натаму, кој што веќе има 33-34 години. Го спомнав, значи Седловски, одигра 100 утакмици во репрезентација на Македонија. И Шакири, и Гигес Николовски, Петар Милошевски кој направија трансфер во ова. И Чирич, Саша, кој што 6 години беше легенда во Бундеслига, трет стрелец. И Саша Милошевски, Христов беше во Партизан, направи трансфер пред Милошевиќ, Нач, пред сите големи играчи во Партизан, трансфер во Премиер лига. Значи, јас овие се факти, јас ова не го зборувам нешто како чаршки муабет. Јас зборувам факти, сите можат на Google да проверат дали е тоа точно или не. Значи, јас помогнав на сите играчи. Јас рискирав и добив. Веројатно, исто како со интервјуата во Јапонија, прв дел, ќе мора да имаме неколку дела, затоа што немаме време и морам да завршам, а ќе завршам со прашање поврзано со, се разбира, иднината. Иднината е на младите. А вашиот внук, вие гордо тоа го кажувате, сте среќен, што успешно си чекори во фудбалските води. Ќе се обидеме кратко. Прво, тешко му е што сте му дедо? Има многу полемики, има од вас повеќе притисок, критики или има повеќе поддршка, ветар во грб? Како оди цела таа комуникација? Гео доживува многу неправди. Многу неправди. За мене не сакам да ги повредам другите играчи. Еден од убедливо најталентираните нападјачи во Македонија. 21 година минатиот месец направи, со 16 почна да игра во првиот тим на Вардар. До своја 17-18 година беше убедливо најдобар стрелец во лигите во кои што настапуваше во Вардар. На 3-4 меѓународни турнири на кои многу големи екипи учествувале во странство, бил прогласен за MVP играч на турнирите. Меѓутоа, центарфор е, знаете, не е исто да играш некој играч во средина и дираш голман, центархалф или центарфор. Зашто ако не дадеш гол, не си направил ништо. Голманот може да брани феноменално, ако испушти една топка е кривец. Или центархалфот брани, се дешава да направи грешка и автогол да даде. Меѓутоа, нападот промаши 10 шанси, за центархалфот промаши една. Сега сам да кажам колку е тешко да играш ти центарфор со 16 години во Македонија и да го носиш тимот. Многу е тешко да го направиш, а тој се носи добро, ментално е јак, треба да се докажува во Шкупје. Мислам дека последно време игра во добра форма и дека ќе покаже дека времето ќе покаже дека тој ќе се најди ќе го најди правецот и кариерата своја. Горд сум на сева што го постигнува. Горд сум на него што се бори со многу неправди, машки. Јас му викам ќе ќутиш, ќе тренираш, ќе се докажуваш и ќе покажеш дека можеш и дека си играш. Примерот на Миовски ќе ви го кажам, 25 години има. Миовски на неговите години, 4 години во 4-5 клуба прва лига во Македонија не беше стандарден играч. Исто не го ставаја. Се бореше, одигра во Ренова малку, во Унгарија стандарден, па во Шкотска, па ево сега во Шпанија. Значи, колку неправди 4-5 години тој ги издржал и излез. Тој е успех. Јас му покажувам тој пример и на многу други играчи, да не кажеме дека Бербатов беше на проба во Вардар пред 40 години, па го одбија, па стана светско име, или Левандовски во Црвена звезда не помина на тест, па сега е најдобар центарфор можда во историјата и така натаму. Значи, се случуваат такви работи, ти можеш како карактер да си професионалец, да издржиш, да работиш и да докажеш дека тоа си.
Имам уште 2 внуци, јас имам 5 внуци и една внука која што исто е одбојкарка. Алексија Одбојкарка е? одбојкарка во работнички сега тренира 13 години, али талентирана и предиспозиции има многу добри. Алексија, а имаме фудбалска академија Александро, во која близнаците мои внуци Алекс и Сандро, мислам дека во Македонија сите екипи во таа возраст ги знаат дека се едни од поталентираните во таа генерација. Значи сега покрај Гео ние имаме уште други во фамилијата кои што секојдневно и секој надпревар ги поддржуваме, ги бодриме, да. Браво. Многу ми е жал што немам повеќе време, но ќе имаме следни прилики. Убаво е да се слушнат вашите успеси, зашто сакам тоа што го зборувате да ги мотивира оние кои што не гледаат. Добро кажавте на крајот, откажување нема и се надевам дека ќе знаеме што подобро во иднина да ги искористуваме луѓето што знаат и што имаат искуство кај нас. Тука се. Само треба понекогаш да сме отворени да послушаме како да постапиме за да бидеме подобри, нели? А така не е кај нас. Па не е, тоа велам. Јас сум пензиониран да во Македонија така на 45 години. Значи, со моите резултати какви се, такви се може да ги проверат. Што направив беше 96-та. 96-та на FIFA листа Македонија, со мене 58-та дојде. И нова генерација и сите тие успеси од 2000 година јас во Фудбалска федерација не фигурирам повеќе. Значи на 45 години, а во сите други околу нас држави и пошироко, со имење сад да не ги зборам, до своји 85 години биле во федерација. Ако не како селектори, како некои други функции, како советници и така натаму. Меѓутоа, видите, од ова една успешна страна, има и друга страна, која гледа, меѓутоа јас не кукам, не се жалам, за среќа сите овие години работам во странство и нема време да се жалам и така натаму, него терам и понатаму. Работите. Ви посакувам се најдобро и уште еднаш ви благодарам до следната прилика кога ќе се видиме за некој нов убав разговор. Ви благодарам многу добри теми беа. Може да треба многу повеќе време да се објаснат сите овие работи, во некоја друга прилика се надевам ќе продолжиме. Се разбира, ви благодарам уште еднаш, многу им благодарам на нашите гледачи. Знам и сум среќна што имаме вашата доверба, сакаме спортот да биде важна тема и да биде тема што ќе ви ја доближиме за најпосле, секогаш што го повторувам, да се мотивирате и инспирирате од луѓето кои што имаат што да кажат, а се наши гости во Fair Play. Се најдобро ви посакувам до следното наше видување во недела во 16:15.